Утро со страф и вознемиреност за граѓаните во Полошко. Силен земјотрес со јачина од 5 степени по Рихтеровата скала го стресе регионот. Сеизмолошките станици го лоцираа епицентарот во Мавровското село Леуново, на длабочина од околу 8,5 километри. Појакиот земјотрес кој се случи во 4 часот и 54 минути утрово, следуваа неколку потреси со послаб интензитет. За среќа нема повредени ниту жртви и не се пријавени материјални штети. Населението очигледно дека е растревожено, сите се пробудија. Јас веднаш стапив во контакт со полициската станица во Маврово, со подружницата Македонија ПАТ, како и со собствениците на поголемите објекти во Мавровскиот регион, за да се информирам каква се состојбата таму, и од она што го слушнав од нив, значи нема никакви штети по однос на човечки животи, ниту по однос на објектите кои што се изградени во Мавровскиот регион, така да фаламо на Господ, се помина добро. Како последица на силниот земјотрес и последователните неколку потреси, заматена е водата во водоводната мрежа во Мавровскиот регион. Од општината и јавното комунално предпријатие им препорачуваат на граѓаните деновиве да не пијат вода од чешмите. Единствено што беше пријавено како проект, како проблем, е дека се појави, значи, водата која што се користи во Маврово поради земјотресот не е пожелно да се пие, заради тоа што моментално не е доволно чиста, и надлежните од комуналното предпријатие од Маврово ги преземаат сите мерки за да ја стават повторно водата да биде за пиење. 2-3 дена ќе треба добро да се прочисти, да се исхлорира, за да може повторно да биде за користење. Според официјалните сеизмолошки податоци, земјотресот најсилно бил почувствуван во Гостивар и Маврово со 5 степени, во Тетово и Скопје со 4 степени, а во Битола, Прилеп и околината со 3 степени според Европската макросизмичка скала. Земјотресот бил почувствуван и во соседна Албанија.